Здраво и добродојдовте во уште една епизода од нашиот подкаст. Денес разговараме за важни прашања поврзани со работните односи, правата на работниците и улогата на инспекцијските служби. Наш гостин е Љузим Фаризи, советник инспектор од областа на работните односи, со кого ќе разговараме за неговото искуство и за актуелните предизвици во оваа област. Добродојдовте. Ви благодарам за поканата, добро ве најдов. Се надевам дека младите, односно вашите студенти кои ќе го следат оваа емисија, ќе бидат задоволни, ќе биде поттик за нив, за да продолжат со нивните студии во правен факултет, особено да се специализират во областа работни односи и безбедност и здравје при работа, бидејќи тие се една најголемите предизвици на нашата држава и една можност на нив да се вработат полесно во како во државниот сектор, а особено во приватниот сектор, кој секој ден речиси бизнисмените, односно бизнисите имаат потреба на добар кадар кој ќе им ги исполнува нивните очекувања. Реално секој ден се барат правници. Во минатото беше многу интересно, бидејќи речиси имаше многу студенти кои студираа право, но во овој последен период очигледно не дека студентите го изгубиле сенсот за студирање, туку можеби мобилноста на луѓето, односно иселувањето на масовно на младите, веќе има недостаток на кадар. Дури денеска еден од компаниите, односно од државни институции ми се да не имаш некој познат правник, за да можеме да го повикаме на интервју, бидејќи панал интересот на луѓето. Но ова го кажувам заради тоа недостаток на кадарот може да биде поттик на младите, за да можат да најдат добри работни места и многу добро исплатени, бидејќи на крај на краишта на секој студент целта е во животот е да се вработува и да напредува во кариерата, тоа надокнадно после ќе го кажем. Да, сметам дека дефинитивно многу е помал бројот на студенти кои што студираат на правниот факултет и сметам дека тоа е поради новиот дигитален свет, голем број на студенти се запиша на други факултети и поради оној фриленс свет каде што денеска е многу полесно да заработиш, па дури без факултет. Дали може да почнеме со прашањата? Да, секако. За почеток, дали може накратко да ни се представите, да ни кажете нешто повеќе околу вашето професионално искуство? Јас по професија сум правник. Јас имам магистрирано и докторирано, особено имам докторирано во Крил и методи Јустинијан I пред многу години, односно сум докторирано на 27-28 години, прилично млад во тој период, но секогаш сум имал визија во животот, но не ова денеска што го работам како трудов инспектор, но како моментално е држам позицијата советник инспектор, не е раководна позиција, туку е највисоката позиција од редовите на административните службеници, на инспекторите кои си самостоен инспектор, па после на тоа советник инспектор си идат нели раководните позиции. Во почетокот кога сум се вработил околу 2011-12 година, речи си имам 15 години работно искуство и сум почнал од почеток буквално како административен службеник, па после сум напредувал во кариерата на помлад инспектор, па на советник инспектор и сум задоволен од мојата позиција. Јас сум имал многу понуди да одам и на други работни места, не само во државниот, туку и приватниот сектор, но некако ме поврзувала можеби науката поврзано со професијата што ја имам како правник, односно како инспектор и сегаш си имам некоја визија за да можам да помогнам во институциите на државата, бидејќи младите веќе не сакат ни да работат во државните институции, повеќе сакат да работат на приватниот сектор или можност во тие бизниси, односно работодавачи кои му нудат поголема плата. Но сегаш треба да имаш љубов за својата работа, треба да ја сакаш. Дефинитивно инспектор не е баш лесна работа, да, секако дека имаш позиција кој секој ќе те викне инспектор, но кај нас па и менталитетот на луѓето инспектор мислат дека ние сме, ајде да кажеме условно народски каже пали гаси, па не е така, но сепак за да бидеш инспектор, особено во нашата инспекцијска служба на трудов инспектор е голем предизвик, знае зашто? Затоа што секогаш си треба да одлучуваш помеѓу двата спротивставени страни, условно каже работодавачот и работникот, и ти треба
да пресудиш на која страна треба да бидеш. Но исклучиво тоа треба да го правиш согласно законот, да има можности да бидеш медиатор во некои ситуации, за да можеш, ако можеш да ги помолиш од двете страни, бидејќи на некој има и случај кога се смируваат работодавачите и работниците, но пред се инспекцијската служба презна казнена политика, тоа е главната на инспекцијската служба. Но сепак сакам да се навратам уште еднаш, значи сегогаш студентите, една порака за вашите студенти, треба да се нафатат да студират, односно да продолжат со нивните студии, бидејќи студенти што се направен факултет прва, втора, трета година, но да се насочуваат на, односно да се специализираат само на една област. Кај нас било традиција да студирано со правен факултет воопшто, генерално, и па после ние да не бидеме специализирани во една област. Затоа им сегош на студентите им порачувам да бидат, да ја фатат една насока, бидејќи правен факултет, односно студиите, правните студии се огромни, се на едно море, и не може да биде се знаен, да знае за целата област. Тоа треба ние да се фокусираме особено во една област, да бидеш професионален, бидејќи ако бидеш професионален во една област, односно да се специализираш во една, смислам дека имаш повеќе можности да бидеш експерт и да бидеш истакнат во општеството, а тоа ти значи, тоа значи дека имаш поголем бенефит реално, односно да можеш да напредуваш во твојата кариера и да даваш совети, односно на фирмите, односно да се истакнуваш во тие компании кај ти се овозможува да работиш. Да, сметам дека многу повеќе може да се истакнат дефинитивно, бидејќи некако сега да, и јас како студент се уште не знам што точно би сакала да работам, што точно би сакала понатака. Имам некои идеи, но не знам што е онаа специфика која што би ја сакала, и сметам дека да, мора да си го најдеме патот и натаму да се стремиме. Сегогаш треба студентите да ги следат професорите, бидејќи сегогаш идејата почнува од професорот. Да. Секогаш во животот, да, така и мене ме има, значи идејата дојдена особено во професор. Добро, јас сум докторирал сосема на политички науки на друга област, но сепак идејата сегогаш ќе оди од професор. Затоа треба некогаш можда и таа блискоста со професорот, можда антипатијата, ме разбираш, емпатијата кон професорот, може начинот како тие предават. Еве примерно вие на правен факултет го имате професорот Јолевски, што е комуникативен, може да биде еден голем поттик за да студирате во насока на трудовото право. Да, баш не учеше, бидејќи ја лани имав предавање со него, не учеше не само во областа на правото, туку и општо во областа на целиот живот, како да чакориме низ нашиот животен пат. Затоа мене ми беше пораката, сегош треба идејата да ја земат од професор, можеби една мала искра, но сегош може да ти биде иднината, односно добра иднина во животот, односно да можеш да се специализира во таа областа што студентот повеќе има афинитети. Што точно опфаќа работата на инспекторот во областа на работните односи? Инспекцијската служба, Државен инспекторат за труд е инспекцијска служба која согласно законот за инспекцијски надзор, нели? Имаме закон за работни односи кој ги регулира правата и обврска помеѓу работодавачот и работникот, односно тоа е алфа омега на трудова инспекција, но сепак Државен инспекторат за труд работи согласно другите закони кои им дават надležности, но два закона се клучни за работата на Државен инспекторат за труд. Тоа е закон за инспекцијски надзор, што е генерален закон. И имаме лекс специјалис кој се однесува само на законот за Државен инспекторат за труд, односно законот за инспекција на трудот, и тој закон буквално му дава голема сила на државен и дава сила на Државен инспектор за труд, односно на инспекторот, особено членот 10 ставот 3 коде кажува дека инспекторот на трудот може да влегува било кое време во просторите на Државен во просторите на работодавачот 24/7, тоа значи, и ако не може да затекнува, односно им треба дополнителна документација, може да го задолжи согласно тој член и согласно член 22 од истиот закон да го казнува. Тоа е силата. Добро, сега казните се минимални, односно во последните 7-8 години се намалија казните и можеби тоа е најголемиот предизвик на самиот инспектор, но се надевам дека во иднина ќе се направат корекции, бидејќи на крај на крајца казната политика е тоа што ги чува
Дефинитивно. Работодавачите да не ги кршат правата на работниците, а од другата страна Државниот инспекторат за труд односно се обидува да врши инспекцијски надзор, односно таму е работа да врши инспекцијски надзор врз работодавачите, дали го поштуваат законот за работни односи, бидејќи Државниот инспекторат за труд врши надзори над сите работодавачи кои засноват работен однос согласно законот за работни односи. Не врши надзори во државните служби, односно на административните кои имат статус на административен службеник, но Државниот инспекторат за труд освен што врши надзор над работодавачите кои засноват работен однос со работниците согласно законот за работни односи, е единствената институција која врши надзор, е надлежна за вршење надзор над колективните договори, а колективните договори ги пофаќаат и државните служби, односно административните служби. На некој начин Државниот инспекторат врши надзор речиси над сите правни субјекти, а исклучиво тука имаме и закон за нерегистрирана дејност, ги опфаќа и тие дејности кои не се регистрирани, односно формално правно не се регистрирани во централен регистар во нашата држава, а дополнително на ова врши надзор и согласно законот за безбедност и здравје при работа. Бидејќи Државниот инспекторат за труд има како да се две инспекторати во едно, односно е поделено на две клучни сектори, има различни инспектори, а тоа се инспектори по областа работни односи и инспектори за безбедност и здравје при работа. Имаме интегрирани инспектори во ниво на Државниот инспекторат за труд, имаме податоци 124 инспектори, од кои 65 се работни односи, 46 се безбедност и здравје при работа и 13 мислам дека се интегрирани инспектори кои работат во двата областа, но за да бидеш инспектор по областа работни односи исклучиво е да заврши само правен факултет. А во другите односно за да бидеш инспектор по областа безбедност и здравје при работа, ти се потребно да завршиш факултетите кои се во сферата на инженерството. Тоа значи имам неколку факултети, пред се електроградежен факултет, технолошки факултет и факултет за безбедност и здравје при работа. Значи согласно закон за инспекција на труда, точно се прецизирани кои факултети треба да има завршено еден кандидат за утредента да биде државен инспектор за труд, а во областа работни односи исклучиво е само правниот факултет. За тоа е една информација за следните правници за година зашто да не бидат. Да, сигурно е. Особено во Скопје каде има повеќе потреба од трудови инспектори. Да, сигурно сум дека ова ќе биде многу корисна информација за оние кои што сакаат да се насочат кон оваа област. Со кои најчести прекршувања на работничките права се соочувате во вашата пракса? Сега имаме и во областа работни односи и во областа безбедност и здравје при работа, бидејќи ние работиме сосема други области, ние се координираме помеѓу себе, правиме и вршиме и координирани инспекцијски надзори, но пред се по областа работни односи, во областа безбедност и здравје при работа, тие се повеќе што се насочуваат инспекторите, односно повеќе што имат, тие се смртните случаи на работно место и повредите при работа. А во областа работни односи малце се пошироки повредата на правата на работниците, односно пред се од основот непоштување на договорот за работа, односно не склучување на договорот за информалната економија, ние што го викаме, за работа на црно, односно стапување на работа без да засноваш работен однос и без да бидеш социјално осигуруван, бидејќи во законот за работни односи точно е прецизирано. Во минатото имало злоупотреба на законот за работни односи, нели им овозможувал да го пријавува 3-4 дена отколку тој ќе почне со работа работникот, и во минатото секогаш кога ќе отишол инспекторот, само што дојде на работа, само што стапна на работа, вчера дојде, денеска дојде. Така што во нашиот закон многу е добро регулирано. Значи пред работникот да стапува на работа, првен треба да склучи договор за работа, тоа е првиот основ, и вториот основ е треба да биде пријавен во задолжително социјално осигурување. Значи, за да засноваш работен однос, мора да ги посочи овие двата правила, односно двата
принципа за да влезеш на работен процес. Тоа е многу важно, може и за студентите кои работат. Сега имаме нели закон за ангажирање на лица кои им дават можност и на студенти да работат нормално во ограничен период. Че се обидувам најверојатно во еднина може да има и закон за студентите, односно директно да можат студенти да работат 20 часа. Така е предлогот на законот, 20 часа неделно, односно скратено работно време, кога тие се во период на учебната година, односно кога имат предавања, а во летниот период кога не се на предавања, односно немат ни испити, да може да работат 40 сати неделно. Но овој закон е во постапка во влада, уште не е донесена, односно уште не е ниту предлагано. Сум бил член на таа комисија за подготовка на тој закон заедно со студентското здружение на универзитетот, на вашиот универзитет. Така што јас мислам дека во едина ќе има повеќе можности младите да работат, бидејќи нашиот закон се додека си студент не ти овозможуваше, односно не ти овозможува законот за работни односи студентите да работат. Тоа е многу важно за студентите и студентите сега се обидуваат нормално зашто животот да може да работат на црно. Тоа е црна економија пред се. Ние мора да ја легализираме сивата економија, односно да им овозможиме законски луѓето да се вработуваат, бидејќи во 2026 веќе имаме недостаток на кадар, ние увезуваме работници, а додека ние ги имаме младите, тука имаме 55.000 студенти кои може да влезат во работен процес, тоа е голема работна сила, но пред се е стекнување на знаење на самите студенти кога влегуваат во работен процес, кога се во процесот на студирање, така што јас мислам дека ова огромна е дел кај се злоупотребува правата на работниците, основајќи од работата на црно се до односно непоштување на договорот, неисплаќање на плата, неисплаќање на придонеси од плата, неискористување на годишен одмор, невозможување на користен годишен одмор. Има неисплатена К15, има делови кај освен ова, во еден долг период имаше злоупотреба на боледување, односно работодавачите, сите работници, односно особено за женскиот род станува збор. Тука, кога ќе остануваше бремена, ќе избркаше од работа. Но законот со сменувањето на законот за работни односи во време на боледување, односно на трудничко боледување, односно кога е во постапка, односно кога е трудна, работодавачот не може да му даде отказ. Ако е во неопределено време. Бидејќи кај нас, знаеш што, ние и го толкуваме законот како што мислат луѓето, не се експерти сите, не се сите трудови инспектори, не се сите адвокати во ова област, бидејќи кај нас нема и многу добри адвокати кои се професионализирани експерти во областа работни односи. Може да ги броиш на прсти кои се претежно во ниво на држава. Така што мислам дека злоупотребата веќе на боледување на жените кои се трудни не е толку истакнато, бидејќи го штити законот. Само ако е на определено време, значи страните се договорили пример 4 месеци, 5 месеци, 8 месеци, ако му истекува договорот за работа, не е должен работодавач да го држи на работа, бидејќи му истекол договор. Да. Но ако е на неопределено време, не може да, а во последно време највеќе што има преставки се гледа, пошто ние го следиме трендот како растат преставките, тоа е дека работниците веќе се жалат на мобинг, односно вознемирување на работно место, и во последно време има повеќе преставки во таа насока. Или се дискриминирани, или се врши мобинг, но не значи дека секогаш преставките, односно страници се во право, бидејќи има и сега мора да кажеме дека има и работници кои сакаат да одат на работа, не сакаат да работат. Така што има многу, но генерално има многу преставки, особено во градот Скопје. Не знам зашто е така, но во градот Скопје има повеќе преставки. Можеби што е поголем град, нормално другите градови, но јас мислам дека и начинот на, можеби, нивото на
на граѓаните, може контактот повеќе тука има можеби повеќе адвокати, не знам што е, но има повеќе представки во градот, од разлика од сите други градови во државата. Еве само за информација, во ниво на држава има над 300 представки во ниво на држава, така што со толку број на инспектори, особено во тие гради кои има повеќе представки, тешко дека може да се справиме со тоа што е најтешко во нашата држава, односно најболно, како би кажал професорот Јолевски, би било сивата економија, односно ние не можеме да пристапиме кај сите работодавачи. Знаете зошто? Бидејќи ако имаме план за работа, ако вие имате 124 инспектори, а особено во областа работни односи, бидејќи тоа е првата против сива економија од работни односи познава, 65 инспектори, ако имаш пример само во Скопје, има некоја информација дека имаат 40.000 бизниси, не знам, но има многу бизниси во ниво на држава, колку се 200-300.000, можда и повеќе, не знам точно информацијата колку е, но тоа им паѓа, ако направиш една калкулација, ние во Скопје сме направена вака шема, калкулација, одиш на секој работодавач да работиме секој дневно, би требало да одиме еднаш на 5 години кај работодавачот. Така што ова е минимал, а речи си 70% од представките што се во Скопје се однесуваат за истите работодавачи кои ги кршат правата на работниците. Така што мислам дека големе предизвик, ни требаат големи реформи кои ќе бидат суштински, но кои ќе го подобрат начинот на инспекцијските служби, односно капацитети на инспекцијските служби за тие да се справуваат особено со сивата економија, која е најголемиот проблем во нашата држава. Колку работниците во Македонија се информирани за своите права од работен однос и што би им препорачале кога сметаат дека правата им се повредени? Работниците во последниот период како да имат повеќе информации. Може технологијата, може би начинот како излавањето по телевизија, по подкасти. Во другите држави дури има, јас следам во другите држави како е еден тренд кај излегуваат експерти, особено во ова област дават информации, односно дебатират. Јас не сум слушал дека во нашата држава имат вакви дебати, освен вашиот подкаст. Вашиот подкаст е можност да допре до сите работници, а и до самите работодавачи, за да ги почитат правата на работниците, за да бидејќи не секој работник го знае правото. Многу малци се правници кои работат во правниот сектор. И тие имат прилично добри позиции, но обичниот работник кој работи тамо, генерално не ги зна нивните права и во последниот период можда медиумите, можда подкастите, можда контактите со луѓе, со образованите луѓето што ги знаат, имат повеќе информации и луѓето се охрабруваат и повеќе пријавуваат, но има еден проблем тука, мора да го искажам, дека работниците кога се во работен процес кај еден работодавач се причутуваат и после кога ќе им прекине договорот за работување, односно кога ќе им прекине работниот однос, па после пријавуваат во државен инспекторат за труд. А генерално би било поволно за работниците додека се во работен процес да пријават, бидејќи на крај на краишта самиот закон за работни односи ги регулира правата на помеѓу работодавците и работниците кои се во работен процес и после нам ни оттежнува и после ова знаете зошто? Зашто имаме различно размислување, различно толкување, бидејќи не се сите инспектори исти. Едно има друго размислување, третиот, петиот и така. И на крај на краишта и во судството па после имат други размислувања на истите суди за едно пример. За едно случај, односно за еден конкретен проблем, има различно размислување на самите суди и имат различни пресуди, па тие пресуди па после ни прават нам проблем дополнително, бидејќи страните, односно работодавачите се повикуваат на тие пресуди кои се можеби неповолни за работниците. И за крај, каков совет би им дале на студентите по право и младите правници, иако на почетокот спомнавте, но за оние кои што специфично сакаат да работат во областа на трудовото право? Јас во почетокот го почнав, овој сакам да го завршам и овој денешно гостување кај вас. Младите правници
треба да се фокусираат и да студираат на областа кој повеќе им лежи, односно ја чувствуваат и можеби имат поголеми афинитети, бидејќи секој човек се има афинитети во некоја област. Кај нас можеби во минатото, кога ќе бидеш адвокат, тоа асоцира дека може да те извади од затвор. Тоа автоматски студенти. Па ние сме биле сите студенти, значи кога ќе мислиш дека треба да студираш правен факултет, одма значи првото што ти текнува како млад студент дека треба да го извадиш некој од затвор или треба да го ставиш некој во затвор. Не е така, не е само кривичното право или граѓанското право да ти врши некоја друга услуга, наследство или развод на брак и така натаму, но јас мислам дека областа трудовото право е нешто што е модерно особено во нашето општество. Пример, јас не се слагам заедно дека кај нас има HR, нели, тоа што е многу попознато кај бизнисите, односно на лица и самите работници да работат како HR, но ако немаш елементарно познавање од право, ти не можеш да бидеш HR работник. Затоа, за да бидеш HR работник, според мене, треба да поминуваш низ правен факултет, особено во делот на трудовото право, и јас мислам дека студентите имат големи можности, особено сега во ова време, да, дигитализацијата може еден начинот како може да ги изеде работните позиции, но сегаш правниот факултет ќе функционира бидејќи мора некој да работи, односно да пишува во работните места кај се правници, бидејќи се технологијата не може сама да направи акти на работодавачот, така што јас мислам дека им би бил да им дал еден голем совет на вашите студенти, не само во правниот факултет во Јустинијан I, но сите правници, сите студенти што студираат право, да се фокусираат особено во ова област, бидејќи областа работни односи, трудовото право има возможува им загарантира добри работни места и многу добра иднина и пред се многу, бидејќи на крајшта секој сега да изработува професија која се плаќа пред се. Да, сметам дека тоа би им било и битен фактор на студентите. Да, тоа е најважно за студенти, бидејќи на крајшта тие сакаат да влезат во пазарот на трудот, а трудовото право е една од можностите, односно за тие да се најдат во тој пазар на трудот. Ви благодариме многу за се што ни кажавте, за сите информации кои што ги споделивте. Сметам дека беа многу корисни сите информации и се надеваме дека уште еднаш ќе се видиме и дека ќе позборуваме малку подетално за се. Ви благодарам и на вам за поканата и се надевам дека оваа емисија ќе биде поттик за младите, особено за вашите студенти, за да студираат во оваа насока. Ви благодарам уште еднаш, а ние се гледаме во наредна епизода. Чао!